Градоначалникот на Ресен Михаил Лукановски и ВМРО-ДПМНЕ во Ресен милуваат да лажат дека се посветени и максимално ангажирани на исполнување на нивните ветувања од локалните избори во 2009 година. 10 приоритети од предизборната програма на ВМРО-ДПМНЕ во Ресен, 10 лаги на градоначалникот Лукановски. Лага број 1. Изградба на капацитет за откуп, преработка и складирање на јаболкото во современ ладилник. Ладилникот, после 4 години локална власт, го нема. Лага број 2. Основање на Институт за ресенското јаболко. После 4 години власт, институтот го нема. Лага број 3. Изградба на брана со која ќе се решел проблемот со наводнување и вода за пиење во Источна Преспа. Браната ја нема. Лага број 4. Реконструкција на градскиот водовод. После 4 години граѓаните и понатаму пијат вода од азбестни цевки, а овој проект е во доменот на научна фантастика. Лага број 5. Изградба на тениски игралишта во основните училишта. Игралиштата ги нема. Лага број 6. Социјални станови за млади брачни парови и социјално загрозени лица. Ги нема. Лага број 7. Проект за изградба на меморијален центар посветен на историски личности и настани од Преспа. Го нема. Лага број 8. Ставање во функција на слободна економска зона, мртво слово на хартија. Ливада на која пасат домашни животни. Лага број 9. Уредување на влезовите во градот, тротоарите и хортикултурно заживување на градот. Тротоарите ги нема, цвеќиња и трева уште помалку. Лага број 10. Фекални канализации во дел од селските населби. Ги нема. Лага не е само фактот дека граѓаните на Преспа се излажани.